да сме брифирани од луѓето кои што се на терен, стручните служби кои што не информираат дека најзагрозено е кај селото Бонче. Колку е далеко од овде Бонче? Бонче колку е далеко? 30 км. Пато како фе до таму? Пристапен. Само така, не асфалтира. Асфалтиран, скоро и до... А ова Крушевица таму некаде е? И тоа исто во тој район е, да. Колку имаме можност со градежна механизација овде да интервенираме? Ќе интервенираме, ќе ги уклучиме фирмите кои што работат на терен на општина Прилеп. Во моментов е противпожарната единица од Прилеп, исто така не излегува во пресред противпожарните единици од Кавадарци, од Битола, од Новаци, од Могила, од Ресен, веќе и на Сдружение од Архангел Михаелисто од Могила. Навистина ги активиравме максимално колку што можеме. За сега ли со што Македонија немаме пожари, може да се побарат? Да, веќе сме... Велес веќе имаат и тие пожари, да се слушнавме со градоначалникот. Свети имаме доброволно друштво кое што е многу добро во Свети Николе. Така. Треба тоа да се побара од градоначалникот. Од Ресене ви тие ни пуштаат, сега пробуваме да го добиваме од Штип. Свети Николе, по едно возило теренско, значи ни треба теренски возила кои што можат да се во моментот за да можеме да ги држиме појасите до населението, а додека за утре имаме веќе план направено, тие излезат на терен околу 120 луѓе, 70 од армијата, 25... Ние можеме да испратиме и повеќе луѓе, но дали е целисходно и дали ќе биде корисно? Ќе биде корисно, затоа што во моментов ни требаат на терен пешадија. Значи, оно што не, информациите кои што не брифираат од терен се дека ни е потребен жив човечки ресурс кој што ќе може на терен да помогни во воздухопловите колку што може, да. А воздухопловите, да, во 6.30 и 10.30. Еден пожарникар може да биде многу покорисен од професионален војник. Тоа треба да го знаете. Пожарникарите имат заштитна опрема, имат да, обучени сите, да. Имат метли, имат теренски возила, така што не го ставите фокусот на војската. Ние можеме да ви